Пред десетина дена изградбата на автопатот Демиркапија Смоквица стана предмет на истрага за СЈО. Поради начинот на кој избран победникот на тендерот грчки актор, но... Оваа истрага се отвара и поради основано сомнение за перање на пари кои фирмата, добитник на тендерот, ги добила со злоупотреба во постапката за јавна набавка. Истиот ден, екс-премиерот и прв осомничен во случајот обвини дека истрагата е политичка хајка, дека ништо не изгрешил, за доказ се повика на истрагата на Брисел за случајот. Според информациите што ги имам, минатата година ревизорското тело на Европската комисија ги известило владините органи дека ја завршиле таа истрага и дека немаат забелешки никакви на постапката. По само неколку дена, телевизијата Телма доби поинаков одговор од Брисел. Истрагата за актор на Европската канцеларија за борба против измами ОЛАФ открила незаконитости од страна на фирмите што ограјат автопатот. 360 степени дојде до нови детали кои откриваат директни релации меѓу еден од осомничените грчки бизнисмени и непознатата македонска тајна компанија Ексико. Партизански одреди број 43 Б/2 од надвор. Оваа адреса не кажува ништо повеќе освен дека улицата и бројот означуваат еден стан во оваа зграда во центарот на Скопје. Но според документите до кои дојде 360 степени, на оваа адреса се регистрирани барем две фирми. Едната се вика Invicta, а другата се вика VSM Inter. Invicta е една од компаниите за која институцијата сместена на само 100 метри по улицата Партизанска води истрага. Специјалното јавно обвинителство го сомничи незиниот собственик Влантимир Стогиновиц, дека преку оваа фирма учествувал во перење на пари при изградбата на автопатот Демиркапија Смоквица. Од сметките на актор, кон сметките актор подружница Скопје, кон сметките на Invicta, искористувајќи истраен однос, договор за вршење на подизведувачки работи, биле исплатени пари во вкупен износ од околу 3 милиони евра, од кои што околу 580 000 евра, веднаш по приливот во готовина му биле исплатени на осомничениот ВС, како основач на Invicta Скопје, по основна дивиденда, пошто се прикрива понатамошната локација и движењето на парите. Назад на Партизанска 43 Б/2, вториот правен субјект со исто седиште како Invicta, фирмата VSM Inter, досега не беше спомената во контекст на актор или друга истрага. Интересна е поради нејзините основачи. При регистрацијата, едниот собственик е осомничениот од СЈО во истрагата актор, Влантимир Стогиновиц. Другиот собственик е компанијата Ексико. Тоа истата Ексико чија собственост е скриена во Лугано, Швајцарија, и истата Ексико во чија собственост се акција од повеќе македонски фирми и атрактивни недвижности, меѓу кои и овој објект на Водно во Скопје, во кој според специјалното јавно обвинителство живее екс-директорот на УБК Сашо Мјалков. 360 степени се обиде да стапи во контакт со Стогиновиц преку контактите за фирмата Invicta, но на крај не добивме можност да му побараме став за истрагата на СЈО, но и за партнерството со Ексико. Повеќе детали може да се најдат кај институциите. Според документите од Централниот регистар, заедничката фирма меѓу Стогиновиц и Ексико е регистрирана во јуни 2011 година. 3 месеци откако е распишан тендерот за Демиркапија Смоквица. Уделот на Стогиновиц во ВСМ Интер на стартот бил 1/3, додека 2/3 од собствеността биле на Ексико. Интересно е што во документите Стогиновиц секаде се води како грчки државјанин, со грчки пасош и име, а каде да ставел подпис го правел на кирилско писмо со презимето Стојиновиќ. На крајот на 2012 година во фирмата ВСМ Интер влегува уште еден партнер, извесен Давор Стојановски од Куманово, кој откупува дел од собствеността на бизнисменот со грчки пасош. Крајот на партнерството меѓу Ексико и Стогиновиц е во февруари 2016-та, годината кога временски завршуваат сомнителните трансакции што ги истражува СЈО. Поедноставено, документите за ВСМ Интер недвосмислено покажуваат повеќегодишни врски меѓу бизнисменот Стогиновиц, односно Стојиновиќ, и најпознатата офшор фирма во Македонија Ексико. Но и покрај индикациите од ваквата поврзаност, ни сметката на ВСМ Интер поминала само незначителна сума на пари. Ова и не се единствените дилеми поврзани со подизведувачите на актор кој учествува во изградбата на автопатот Демиркапија Смоквица. Нетипични коинциденции има и кај другите две фирми, Топометрија и Global Construction. Истрагата на СЈО
покажа дека во повеќе наврати топометрија исплатила околу 700.000 евра на 10 редовно вработени лица во Global Construction. И обратно, Global Construction исплатила 1.173.000 евра на 10 редовно вработени во топометрија. А според документите од Централниот регистар, овие две фирми во одреден период во 2012-та и 2013-та година биле регистрирани на иста адреса во Скопје. И тоа, во непосредна близина на Инвикта и на партнерската фирма меѓу Стогиновиц и Ексико, ВСМ Интер.